Да? Момент. Да. Е, сега ми е доста од сѐ. Елеуса или порано Палеокастро. Откако е изградена црквата посветена на Богородица Елеуса или Милостива во 1080-та година, селаните кога доаѓале накај црквата велеле: „Одиме во Елеуса, Вељуса.“ Во овој манастир денеска живеат десетина монахињи. Ме дочекаа со зборовите: „Црквата и овој двор се секогаш отворени.“ Дознав дека денот им почнува и завршува со молитва. Со овој подвиг на постојано кажување на срцевата молитва, нивната комуникација е сведена на минимум. Поточно, зборуваат само за неопходни работи, за да не се губи време и да не се расејува умот. Еден светогорски старец запишал: „Ако одиш во планина на неколку часа, од љубов кон зеленилото и желба на кратко да избегаш од градот, тогаш ќе стекнеш спокојство. Но ако одиш да го бараш Бога, тогаш тоа ќе стане место на невидлива борба и страдање.“ Во својата историја долга 1000 години, Вељуса е вистинското место каде можете да се препуштите на ова самоспознание, да го истргнете метежот во главата и газејќи по познатите велјушки мозаици, да го подигнете погледот нагоре и да ја видите ретката фреска на Исус како дете на 12 години. Слушнете се себе си. Не си го расејувајте умот во оваа моја чудесна земја.